Наместо 50 денари за било која релација во градот, Кочанци за такси превоз ќе плаќаат 50 денари стартна цена и 15 денари за секој нареден километар. При тоа, задолжително мора да добијат фискална сметка. Исто така, секој собственик на такси возило мора да поседува таксиметар, како и важечка лиценца за вршење на превоз, која ја издава Обштината. Ова се новите правила според кои се одбива такси превозот во Кочани. Според Сдруженијето на такси превозници од Кочани, крајно време и граѓаните и таксистите да сватат дека мора да се работи по закон. На овој начин, според Каров, ќе се намали бројот на така наречени диви таксисти, односно во секторот ќе има лојална конкуренција. Сите оние возила кои ќе немаат фискален апаратишто, нема да издаваат фискални сметки, ќе се сметаат за диви таксисти. Повеќе дечки што возат такси отидоа за Италија за да можат да печалат и да си купат уреди за во возилата, тие што сакат да занимаваат со такси. Очекувано, како и секое покачување и новите цени на такси услугите не поминала без реакција кај патниците. Во секој случај реагираат и има и позитивни и негативни реакции. Ние имаме разбирање за патниците, меѓутоа треба и тие да не разберат нас дека не смееме поинако да работиме. Времето ќе каже, јас мислам дека со тек на времето дека и ситуацијата во такси превоз на ниво на општина ќе се среди, ќе има и доволно возила и едноставно сите оние што ќе сакаат такси превоз ќе добијат на време и за тоа ќе си платат според законските одредби. Инако во изминатиот период во Кочани такси услуги нудеа околу 200 превозници, но 20% од нив поседуваа такси лиценца. Инако и штипските таксисти подготвуваат нов ценовник кој што наскоро ќе биде доставен на одобрение до локалната самоуправа.